Содетската балетска представа во волшебната шума во изведба на членовите на балетскиот центар Арабеск. Вечерва стартува најстарата штипска манифестација од културата, 39-тото поред Штипско културно лето. Во текот на наредните 30 денови ќе бидат застапени 10 концерти и соло изведби од класичната и популярната музика, две изложби и неколку промоции на популярни изданија. Оно што е типично за Штипско културно лето и годинава е застапено практично летото и програмата е разновидна по својот карактер. Имаме содржини за сите вкусови и очекувам дека граѓаните ќе масовно ќе го посетат како и во изминатите години. Влезот е бесплатен за сите, што е најинтересно, со тоа општина Штип сака да ја оствари основната цел широко достапност за културните настани до секој граѓанин. Традиционален покровител на манифестацијата е општина Штип.